2009 година, кога ВМРО-ДПМНЕ е на власт, се менува Закон за угостителска дејност, во кој што се намалуваат критериумите за минимално техничките услови на вакви објекти. Од аспект на безбедноста пропусти има во Министерство за внатрешни работи, заради тоа што ако вие имате план за една контрола на малолетници и тргување со опојни материи во таа дискотека, за таа вечер, тоа подразбира дека знаете како институција дека таа дискотека функционира. И како успеа мафијата да се инфилтрира во МВР? Тука се поставува веќе прашањето и за безбедноста на самиот претседател на владата, од каде се тие документи и кој му ги дал тие документи за да може да бидат доставени на одредени криминални групи. Нема веќе здраво за готово партнерство со САД. И се влегува дури во некакви калкулации не само за локалните избори, туку и можноста за предизборни парламентарни избори. Колкава е процентуалната точност на информациите што ни ги добиваме или ги бараме од ChatGPT, на пример? Најголем процент се доста релевантни, секогаш греши, како што и човекот греши, нормално и он учи. Гледајте го новото издание на Трилинг вечерва, 20 часот и 45 минути.